Aco Karamanov, poet. Ja sakam da stanam poet, dinamit. Poet na borbata so rafal vo dušata, ustremen napred kon utrešnjiot den. Su duša prekalena vo teški borbi, vo koji samo ljubov takon robot tatni. Ja sakam da stanam poet na trudot, i zad barikadite so prolet vo dušata da pejam razvioren so puška vrace. И пламен воздите утроби на бедата да стане барут на мојот стих, и виор бурен на моите мечти. Ја сакам да станам поет, работник, со песна груба како плускавиците на моите раце, со моќен пламен на срцето. Во него да пее великиот копнеш и нашиот устрм, цврст како челик. Ја сакам да станам поет, динамит, со ярост во градите, со пролет во мечтите, слободен и силен и за борби жеден буен, бестрашен, со глас бојна труба. Ја сакам да станам поет на трудот, на песна груба. Зато те љубам само тебе, обурна борбо, овриежу силен. Во твоите пазови нека ме погребаат, мене синот и поетот, огнолик на трудот. И на барикади моќни кога ќе стапнам, среде дошт куршуми, среде јаросен дим. Под јаркото сонце ќе пеам среќен, и во мене денес љубов безмерна ечи. Во бурната борба, во вриежо тој, срцето денес нека ми биде пламен, рафал, душата бура, а рацете меч.